Благодарам, колега Џафери. Колега Стевананџија, и покрај укажувањето од наша страна дека со продолжување на оваа дискусија го кршиме членот 8а став 1 од изборниот законик, упорно еве продолжуваме да дискутираме за разрешување на Зврлевски, тоа денеска е 12-то продолжение од оваа седница. Сведоци сме дека Социјалдемократскиот сојуз од секогаш имале двојни аршини, па и сега. Кога се опозиција, бараат јавниот обвинител да биде по предлог на опозицијата. Кога се на власт, бараат јавниот обвинител да биде по предлог на власта. Дека Зоран Заев во предизборниот период ветуваше јавниот обвинител дека ќе биде по предлог на опозиција, исто така и пратеничката Ременски зборуваше дека јавниот обвинител треба да биде по предлог на опозицијата, а и колегата Артан Груби рече дека се согласува. Благодарам. Јавниот обвинител да биде по предлог на опозицијата. Јовановски Крсто, реплика. Благодарам.